Синдикатот под ниту една цена не ја дава недела и таа за сите мора да остане неработен ден. Оваа реакција доаѓа откако градежниците побараа измени на законот, недела за нив да биде работна. Мислам, недопустливо е да се направи било каква измена на Законот за работни односи за недела неработен ден. Ние во многу ставки и во многу професии направивме она во еден момент кога преговаравме отстапки, бидејќи на некој начин тие беа процеси каде што мораше да се работи во недела поради спецификата на работата. Но мислам дека во градежништвото веќе не е момент за да чепкаат во Законот за работни односи да се отвара тој, бидејќи ќе настанат уште поголеми проблеми. Според синдикатот, ова е проблем кој треба да го решат работодавачите, а тоа подразбира. Тие мора најпрво добро да ги платат. Второ, да обезбедат сигурни услови за работа, потоа заштита на здравје и сите оние препораки кои што треба и треба да ги имаат од институциите кои што ги даваат во овој период, зборуваме за летниот период, и мислам само здрав работник и платен работник може да придонесе за поголема продуктивност. Доколку во овој период во било кој сектор има злоупотреба на работничките права, од синдикатот повикуваат. Ние секогаш даваме апел до сите оние работници, не само во градежништвото, и било во кој сектор, каде што има злоупотреба на нивните права, во секое време да пријават во Сојузот на синдикати на Македонија и со тоа да добијат правна помош. За синдикатот ниту едно законско решение кое е на штета на работниците не смее да се менува, а најзасегнат е во моментот секторот градежништво, каде за две години има 12.000 работници помалку.